Години од одржувањето на Првиот Вселенски собор. И на тој собор, кој свикан затоа што погрешно учел еден свештеник од Александрија по име Ари, Христа Спасителот не го почитувал и не го сметал за Бог и Спасител, па токму заради тоа бил свикан тој собор и на тој собор требало да се одлучи дали е во право или не е во право, односно како што говореле светите отци на вселенските и поместите собори. Аште и ангел с небесе, ако благовеститва мино, анатема да буде, односно, дури и ангел од небото, ако ви каже поинаку отколку она што под дејство на Светиот Дух на вселенските и поместите собори донесувале одлуки светите отци, да биде проклетство на сите што погрешно учеле за верата наша света православна. А како ревнител за верата, за вистинската, правата, чистата вера, Свети Николај не можел да се воздржи, иако според каноните забрането било да се удри некој, особено тоа да го направи свештено лице, тој му удрил шамар на Ари и го загубил чинот според каноните, и откако Господ Исус Христос и Мајката Божја, едниот, односно Христос, Евангелието му го дава на видение или сон на светите отци, најистакнати на овој собор, а Мајката Божја омофорот, што е одличие на епископскиот чин, му бил вратен чинот негов епископски, владичкиот чин. И ете, сега тоа кога ќе го кажеме, прашањето е дали денеска ние ја чуваме исто така светата православна вера и дали се застапуваме онака како што ни ја предале светите апостоли, научени од Христа, нашиот Бог и Спасител, ја чуваме или не ја чуваме, а факт е дека и на највисоко ниво веќе архиереи почнуваат погрешно да учат за верата, односно понесени од она што било некогаш, дека треба луѓето да се истакнат и дека да го надминат во своите способности и така наречени добродетели, Господа, како што сатаната тоа го направил, кога посакал да си издигне престол на север над звездите и да се изедначи со Бога. Браќа и сестри, во тој дух, денеска, ако некогаш е најпотребно да се застапуваме за правдата, за праведноста, за верата и за општата правда во општеството, ние не можеме поинаку да постапиме, освен како што постапувал Свети Николај. Не е да тепаме како што не можел да се воздржи тој, туку можеме со устите наши, со гласот наш, со совеста што ни ја дал Бог, која е гласот Божји во секој човек, почнувајќи од децата па до најстарите, да се застапуваме за праведноста. А денеска знаеме дека судиите најнеправедно судат, обвинителите ги обвинуваат оние што се најмалку виновни, а ние ако молчиме, не сме ништо друго освен нивни соучесници во тие зла дела. Нека и за многу години денешниот голем христијански празник, Свети Николај Чудотворец, архиепископ Мириклиски, патрониот празник на нашиот град и заштитникот на Прилеп. За нас, Прилепчани, Свети Никола не е обичен ден. Тоа е ден на сплотување, ден кога сите слават, Едни се домајкини и го чествуваат како своја куќна слава, а други со радост им одат на гости. Славењето на Свети Никола во Прилеп не е само обичај, туку силен символ на нашата духовност, меѓусебна почит, заедништво и хуманост. На овој ден, секој кажан збор и секое добро дело имаат посебна тежина. Свети Никола е заштитник на сиромашните и немоќните, затоа веруваме дека секое добро, направено на овој празник, се враќа повеќекратно. Оваа година одбележуваме 20 години од нашата заедничка и искрена определба за почит и дарување, од одлуката донесена по иницијатива на граѓаните во 2006 година, Свети Никола да биде патрон празник и заштитник на Прилеп и сите заедно, во духот на заедништвото, да го славиме како градска слава. Овој јубилеј ни дава уште поголем мотив да продолжиме да ја негуваме традицијата, меѓусебната почит и солидарноста, заедно да градиме и создаваме иднина за генерациите што доаѓаат по нас, не заборавајќи ги основните човекови вредности: почитта, дарувањето и грижата за другиот. Во тој дух продолжуваме да ги чуваме и негуваме локалните традиции и духовноста, градејќи го Прилеп како препознатлива и отворена дестинација, во која секој добронамерен гостин ќе има причина да не посети и одблиску да ја почувствува убавината и богатството на нашата вековна историја и традиција. Верувам дека заедно сите ќе успееме Прилеп да го направиме уште поубаво и подобро место за живеење. Во оваа свечена прилика, во името на локалната самоуправа и во мое лично име, во духот на празничната символика, сакам да ви го честитам денешниот празник на сегашните и на идните домајкини на градската слава и да им посакам Свети Никола да им донесе здравје, среќа и берекет. До година, здрави и живи сите, уште посреќни и побројни на ова место. Нека ни е честит и вековит нашиот патрон празник и нека ни е на помош заштитникот на градот Прилеп, Свети Николај Мириклиски. Ви благодарам. Честита слава Свети Никола. Сакам да кажам дека голема и чест и задоволство беше да се биде домаќин на денешната слава. Прекрасно е чувството и на сите идни домаќини му посакувам поуспешно и поорганизирано од годинава да ја пречекаат. Фала ви многу за довербата и вниманието што ни го дадовте. Ви благодарам. Да сакаш, ѕвезди би симнувале, да сакаш, само еднаш ти. Е да љубиш ко што љубам јас, не знам што ќе може да не раздели. Е да сакаш ко што сакам јас, ти во мојот живот те ќе раздели. Е да љубиш ко што љубам јас, не знам што ќе може.